слуша министерот. Министерот дали не слуша? Ние нас пратениците тоа не работа да прашаме. Да. Не, добро, ние вистина тогаш кога го замоливме за ова барем. Сега сите знаеме дека со средства некогаш не е ни до ресорните министерства. Да речем, ќесето е на друго место. Ама гледам и таа бе, Да, да. Вистина многу, многу значаен храм е. Ние сме научени најпрво а после. А сега Од надвор цело ја завршуваме со Да. Март беше, да. Ако се само стени, Петче, како си? Добро, добро. Добро. Да. Леко здраво. Здраво, премиере. Добар ли си? Добар, супер. Добро, добро. Проектот го направи прво за проект, сега сме жител го направи проект, први донации, два пати Да. Ова е навистина значајно, луѓето се надоволни. Сите, бидејќи сите бевме загрижени према црквата, нам ни беа Сега во три фази ќе се радат. Да, 15 милион денари на компанија. А сега ви кажам, оваа фаза, ова 30. А, ако сте Ама кои се уште пари, така? Тоа ќе бидат со Може со некој ребаланс, До година? 6, 27. Не, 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 не. 27. 27? Да, 27. Но ова ќе треба време. Се исцрпи, така? Да. А фреските не се предвидени? Не се предвидени. Не? Не. Там. А зошто не се? Заради тоа што нема фрески, конзервацијата подразбира нели автентично да се, но може да се предвидат сега. Вие ако има нешто и цртаат во Свети Константин, нели, на Ако они сега ќе завршат, таму може да видиме тука, да видат, да видиме колку ќе чини. Треба да се изработи основен конзерваторски проект за фрески живопис и предмет ќе покаже тоа. Јас ќе дам од таа Лариса телефон. Они сега завршуваат горе-доле Константин, нели, недела ја отвараме. Да. Нека дојдат, чисто, еве, сат време, Скопје, Струмица, тоа не. Пошто, претседателе, ние како држава имаме многу сериозен проблем. Ние нямаме кадри, особено за фреско живопис. Четворица се најдобри, со многу мали тимови на територија на цела држава. И тука секако држава многу слаба. Мислам, не можеме да ги вработиме. Одлично. Ова е цела група, шест, седум луѓе, осум. И тоа вака мали. Шанса и да обучиме наши. Одлично. Ако ги имаме, да. А јас ќе ги дадам телефон, да, и ќе речам на Лариса дека ќе побарате да чисто нека дојде да види. Ова, претседателе, е единствената што постоела во градско подрачје, во подрачјето се после Балканската. И за Струмичани некако, јас кога дојдов пред 20 нешто години, сите се посебно емотивно врзани, покрај се 15, многу подоцна. Ја тука на да видам чекам. На сабајле. Последниве две години јас држав. Не, сам ја после да видам сум останал за пречистување, зашто после мене сум останал тука што се таму, нагоре. Сега не знам колку сте запознаени, многу е важно да ви споменеме, тука има стара зграда, што е заштитена со закон, во различни историски моменти, била архива, била суд, била затвор, ја додели општината на епархијата. Струмичка епархија е најново формирана и единствена што нема митрополија, но нема митрополија, така што имаме можност во, а би била во служба на оваа црква. Архитектонскиот израз и стил е горе-долу сличен. Има изготвен проект? Да, имам изготвен проект. Поминато е стручна консултација? Да, да, поминато е стручна. Претседателе, овие проекти си бараат многу време, прво да се нацртаат, да се одобрат, да се многу фази, многу институции се вклучуваат во целиот процес, споро се реализира. Едногласно изгласа, граѓани Никола знаат. И нема, мислам, не може да најдат објект во оваа намена и некако до црква. Има потреба реално. Па тоа ќе биде до струмичките митрополити. Во изглед јас. Не, да, имате проект за Ја видовте, да, имаме проект. Тоа може би Славица подобро. Да, запазени се сите детали, цела декорација, изгледот е тотално запазен, габаритот е запазен, со внатрешна реставрација и реконцепција на просторот во функција на намена на митрополија. Сега изгледа што дека не е безбедно без некое темелно истражување. Има стручна контрола, да. Но може би ревидирање, бидејќи зидовите се стари, се дебели, да направиме доколку може да останат, тоа би било супер. Проектот е комплетно, комплетно реконструкција. Значи, Може да останат, не ги руши. Значи, има големо оштетување, во проектот е предвидено така и тоа е одобрено. Така? Не, не, архиепископот. Ние тоа да го рушиме, видите што можеме да направиме. Тоа е полна и стабилноста има доста прага. Да видиме, да се организираме преку социјалната оние компании, да можеме да направиме. А има многу така. Ова е, што да ти кажам, да,